Во програмата за следните 4 години предвидени се многу нови проекти. Она по што се одликува нашата програма е остварливоста. И како извадок од истата би навел дека во првите 100 дена ќе започнеме со реализација за уредување на Изворски дол од градскиот пазар до местноста Извор, со регулирање на суводолицата, како ќе и со придружни, урбани, партерни и хортикултурни содржини. Реконструкција на фудбалското игралиште во Брајковци во мултифункционален спортско-рекреативен објект и уредување на пешачката патека во населеното место Марвинци. Продолжуваме со индустријска зона во местноста Сува Река, зона за мало стопанство, проект Полски пат, проекти за поддршка на земјоделието, изградба на административно-стамбено-деловен комплекс во зградата позната како Ново собрание, систем за греење и ладење во спортската сала во Валандово, пречистителни станици за пирава, капела со придружна просторија, спортска сала во склоп на училиштето, реновирање на младинскиот дом. За Јосифово, нов извор за водоснабдување, доизградување и модернизација на водоводниот систем, атмосферска канализација. За Удово, изградба на трибина и реконструкција на соблекувалните на фудбалскиот терен, повеќенаменско детско игралиште и решавање на проблемот со атмосферските води. Во Собри, детско игралиште, асфалтирање на улици, довршување на домот и каналот пред него. За бојминските села, реконструкција на фудбалско игралиште и подобрување на водоснабдувањето во сите села, канализациски системи во Раброво, Грчиште и Горна Мала, повеќенаменско детско игралиште во Чалакли, уредување на просторот до џамијата во Башибост, асфалтирање на улици во Дедели и Казандол. Предвидени се проекти од секторите култура, спорт, образование, животна средина, социјална заштита, туризам и така натаму. Ова се само дел од проектите во програмата. Но надвор од неа имам визија и решение како Валандово да стане енергетски независна општина без надомест за улично осветлување и многу други работи. Во раководењето на општината ќе бидам искрен, темелен и ефикасен. Ќе се заложам максимално во изнаоѓање на решение и нивна реализација, со цел општина Валандово да добие поквалитетен живот.